К15. Супер, супер. Е, Христо, е. Ајде, сркај. Е, автосупа многу ладно, е? Е, ами пред 2 сати е порачана. Каква сакаш да биде? Идем кај психијатар, оваа шо е за сидби. Извини, малце, да. Секунда. Конобар! Ај за девојчето една ракија од мене, молим те. Фала. Извини. Една ракија, ако сакаш да пиеш од ние, господинот наму те почасти. Од кој господин? Е, вие со абажурот на главата и со прекидачот под нос. Аха, фала. Ја стварно, фала, не пијам ракија, ако може нешто сокче, кока-кола, било што, фала. Ќе прашам, ама не ми се веруе. Извини, да те прашам од кај ти е мичка, многу е симпатична, мислам. Извини, ја не служам оваа маса, таксал ме пред тие, извини. Идам тамо и му викам на психијатров за синот. Му викам: „Слушај, абе, едно синче, цел ден си игра у песокот, со тоа кофичка прави торти, па со тоа гребалките си игра. Многу сака у песок да си игра.“ И овој мене ми вика: „Абе, господине, тоа е нормално, сите деца сакаат да си играат.“ И ја исто мислам, викам, докторе, ама оваа жена му негова сака да се разведе од него, е. И мислам, нема логика. Неќе ракија, сака сок. Никако сок, само ракија, не се заебавај, ти си ова. Не може, бе. Не може друго. Абатка. Тоа е буше, бате. Ке, ова, не се. Келнер, ела? Ти нефто. Ладна супа, упалач супа. Е, ја цел ден го нурам, бе. Ке, кај бил? Слушај, брат, фала ти многу. Значи, има уште поштен народ, нек си ебе мат. Блажо, разбираш, нема да веруваш, ти си ми најблизок, разбираш, и мора на тебе ти кажам. Јас изгледа не сам од оваа планета, разбираш. Шо говориш ти, да не изнесталам? Има некој проблем, разбираш, јас или не сам од оваа планета, или имам дупки у озоно, шо викат, или нешто ми дише у левата хемисфера или у десната стратосферата, шо ја викат. Шо е работа? Шо, шо? Стално слушам гласове, а не гледам луѓе, разбираш. Еј, да, мора да го... Кога се случува тоа? Кога говорам по телефон, разбираш. Иди бе, пичка ти мајчина ме извади од памето, разбираш, бе, ја реков нешто. Би, како можеш да го гледаш кога тоа без жица, како можеш да го гледаш? Е, баго, е, баго. Да, разбираш, кога сум ти кажал? Мори келнер, ваа многу мала, бе. Е, мала, мала, ама знаеш колку е жилава? Има 3 сата да јадиш сега. Извини, Блажо, разбираш. Пред да ти пожелам добар апетит, на кој бе ти пичка ти мајчина? Не беше ништо лично, ти бе шо си чуден. И он на мене ми вика, сака да ми тужи за тоа што сум го ставил нож у фрижидер, богати. Види, нож у фрижидер е ладно оружје, бе, чекај малце, извини. Конобар! Дојди вамо. Шо е? Види го масата тука. Момент. Ба, сега ја скршна коња. Ќе им испознајам лични карти, бе, ќе ги направам за никаде, да ти. Види ме. Тргни рацете малку. Чекај малку само. 2 на 2 сантиме нешто, имам зор таму на другата маса. Тере. Да го слушај, ти мене да ми дадеш, ако може, едно три дозволи за оружје. Ми треба да земам едно три-четири пиштоли, пет-шест пушки. Молим те. Зашо? Зашто? Зашто ти треба? Ми треба, бре, за на факултет, за оно. Абе, како? За какво оно? Шо? Абре, оно, треба да полагам математика, што ми треба финални обрачун. Како викаш, да завршна сметка, пресметка. Е, така. Добро, бе, дечко, кај вас секој ден е вака лоша услугата? Не, бе, како секој ден? Ни не работиме у понеделник. И уопште немој да те гриза савест што си бил у јавна куќа. Тоа ти е искуство, бе, батка. Уствари, за жена стално се плаќа, ти кажам ја. Само у културна варијанта тоа се вика пажња. Слушај, батка, што ти кажам. Така е. Што ти е со рака, бе? Шо мафташ цело време? Не мафтам, бе, па ти, не можем така. Вчера ми дадоа таму една кофа боја и ја фарбав тоа оградата, и како фарбав тоа пред крај, кога почнав да брза, брза и брза, и еве не можем да се контролисам сега. Па добро, бе, шо си брзал толку? Зашо? Шо? Морав да брзам, уште малце боја имаше, морав да дофарбам пред да ми снема боја, ево те, не се заебавај. Дечко, дај еден сок. Али молим те, без браз. И тоа писав ти. Еби га, тоа. Еби га, батка, види. Дечки, Мраз нема. Ако може без нешто друго. Само тај да без чаши, јеби га, нешто да се пие, јеби у бајката. К15!